општина Велес заедно со делегација на Европската Унија во земјава и Општинската организација на Сојузот на борците денеска го одбележа претстојниот 9 мај, Денот на победата над фашизмот. Делегации од општината, јавните институции, армијата, политичките партии денеска се поклонија пред хероите кои го дадоа својот живот за слободата на идните генерации. Вкупно 378 борци од Велешко загинаа во НОБ. На нивната борба и за последиците денеска потсетија учениците од гимназијата Кочо Рацин. Срушени се 1700 градови и 70.000 села. Без покрив над главата оставени се 25 милиони луѓе. Уништени се голем број на инфраструктурни објекти, фабрики, училишта, факултети. Овие поразителни податоци изразени со бројки се само еден од фактите за тоа колку се штетни последиците од војните, особено на светско ниво. Во овие бројки никаде не се пресметани страдањето, плачот и беспомошноста на луѓето зафатени од воената стихија која уништува сѐ пред себе. Согледувајќи ги последиците предизвикани од Втората светска војна, можеме само да претпоставиме какви би биле последиците од нова, Трета светска војна, која не би се водела со класично вооружување, туку со најмодерни средства за масовно уништување. Честото оштетување на спомениците на народните херои во парковите ги натера надлежните истите да ги дислоцираат во депото на спомен костурницата.